Првата детска амбасада во светот Меѓаш и Република Северна Македонија спроведува истражување за ставовите и искуството на родителите, односно старателите, за методите на организирање на образовниот процес на децата за учебната 2020-2021 година. Надлежните во своето обраќање посочуваат дека целта на ово истражување е да се испитаат ставовите и искуствата на родителите чии деца се вклучени во образовниот процес, во насока на поддршка на потребите на децата и адекватни препораки до Министерството за образование и наука за најсоодветно организирање за престојната училишна година. За првата детска амбасада во светот Меѓаши од исклучително значење е да ги слушне размислувањата и ставовите на родителите, односно старателите, стои во соопштението на Меѓаши. Тие посочуваат за искрени мислења и одговори на прашањата во доставениот прашалник. Истиот е достапен во електронска форма и се состои од 28 прашања. Дел од нив се со понудени одговори, од кои што треба да изберете еден или повеќе, и помал од дел од прашањата се од отворен тип, на кои што се бара мислење. Одговорите на прашањата што бараат допишување на мислење се исклучително важни, се посочува во соопштението доставено од надлежните.